постапките за добивање на градежни дозволи преку урбанизмот, веќе може да се аплицира со овие имотни листови. Исто така и во истиот урбанизам за доформување на градежните парцели, исто така веќе се користи. Електронскиот имотен лист исто така се користи и при регистрација на фирми, каде што како снимачки влог се дава недвижен имот. Една голема новина која што во период што следи, исто така очекуваме да имаме големо користење на овие електронски имотни листови, е најавата на платежната агенција дека од оваа година ќе биде возможно електронско понесување на барање за субвенции. Еден од документите кој што се понесува имотниот лист сега на овој начин преку електронското понесување на барање за субвенции и електронскиот имотен лист се намалува цената, значи трошокот за добивање на овој имотен лист. На ситуацијата во Крушево, каде што најголем дел од градот е ставен под одредена заштита, од аспект на приватизацијата на земиштето не најдуваме на посериозни проблеми. Главно, таквиот статус има влијание во однос на постапките за легализација кои што ги водат граѓаните пред општината. Меѓутоа, во последните месеци беа направени измени во законот за постапување со бесправно изградени објекти, односно популарно наречениот закон за легализација, кој што воведе олеснителни можности за во случаите на заштитено подрачје да има можности да се заврши постапката за легализација. Во општина Крушево во тек е постапка за запишување во катастар на еден капитален проект, а тоа е цевковод во должина од 9 километри изграден на падините на Бушова планина. До одделението за урбанизам на општина Крушево до сега се поднесени 1940 предмети за легализација, од кои 250 се позитивно решени, 210 се во постапка.